Од денес до и во Штипското село Долани се оди само по асфалт. Општината го заврши асфалтирањето на сите улици во селото. Во Долани има идеални услови за сточарство, имаме идеални услови за земјоделие, пољоделство. Гледам дека има големи лозови насади, се сади доста вишна, има услови за пчеларство и мило ми е што младите луѓе се враќаат во селото. Гледаме нови куќи во Долани. Значи воскреснува повторно животот во Долани. Општината има голема одговорност се она што е пропуштено во претходните 70 години во нашите села да го надополни и да го врати. Долани е една од ретките села во Штипско каде животот не застанал, а обновената патна инфраструктура е предуслов и за враќање на младите назад. Како не гледаш колку нови куќи се прават, доваѓат, тоа гарант. Нема проблем, во е село, убаво, чист воздух, тука има вода, водата е таму горе. Многу убаво, градоначалник свакому час. Многу убаво, пата го направија. Супер е се, доваѓа колата, дојдеме до тука, иначе не доваѓаме порано со колата, сега дојдеме до црквата. Патната инфраструктура е предуслов за развој на селото и како земјоделски, но и како туристички крај. Останува понатаму да размислуваме да можеме да изградиме едно етно куќе кое што ќе биде во склоп на туристичката понуда на ова село и уште некои други работи кои што ќе бидат како дополнителни содржини за развој на руралниот туризам. Намерата на општината е лакавичкиот крај да се развие целосно. За претходните 3 години го направивме патот до Мантово во должина од 5 км, го обновивме патот до село Пиперова, асфалтиравме пат до село Лесковица и комплетно улици во село Лесковица, го направивме патот до село Горачино во должина од 4 км, асфалтиравме 3 км пат до селото Пукче, околу 4 км асфалтиравме пат до селото Сувогрло, овде во Долани ги завршивме улиците, моментално ги работиме улиците во село Селце, улиците во село Драгоево, ни преостанува само да го завршиме патот до селото Натарци од Горачино 1,5 км и од селото Сувогрло до Степанци. Ова е главно земјоделски крај поради што општината и државата се фокусирани на изградба на магистрален наводнителен канал од Мантово до Софилари, кој ќе поминува низ сите населени места. На овој начин ќе се создадат идеални услови за проширување на земјоделската дејност, но и ќе се исправи една историска неправда кога водите од Мантово, од Лакавица, беа пренасочени кон Радовишко поле.